Во општина Виница денеска официјално започна реализацијата на капиталниот проект за реконструкција на локалниот пат делница Блатец-Детлово, втора фаза. Со овој проект, кој опфаќа 2,5 километри од вкупната релација, се решава долгогодишен инфраструктурен проблем, особено за жителите на село Блатец и земјоделците кои користат површини од двете страни на патот. Претходно од вкупно 5,5 километри беа реконструирани 3 километри, а со овој проект се предвидува целосно завршување на релацијата Блатец-Детлово. Вкупната вредност на проектот изнесува над 25 милиони 635 илјади денари. Средства обезбедени преку Министерството за транспорт во рамки на владиниот повик за инфраструктурни проекти, како и дел од буџетот на општина Виница, истакна градоначалникот на Виница Митко Костадиновски. Освен овој капитален зафат, во моментот во Виница течат и градежни активности на повеќе улици, пробивање и тампонирање на дел од улиците Пере Тошев и Вера Ацева. Како што информира градоначалникот Митко Костадиновски, за реализација на овој проект се обезбедени финансиски средства од износ од 1,5 милион денари од буџетот на општина Виница.